Bažiliovski, povратник во македонското фудбалско првенство, повторно во редовите на работнички, какви се очекувањата во пролетниот дел од сезоната? Па добро, сите знаеме каква е моменталната ситуација на табелата за работнички, но моје мислење дека од тоа лани што беше работнички, годинава ќе биде сосем подруго нешто, бидејќи има, ете, и јас се вратив и 4-5 нови играчи, има кај што со помош на младите играчи се направи, мислам дека се направи добра една екипа која што ќе биде конкурентна во нашето првенство. Првото пролетно коло во Ѓорче Петров против Турнов. Да, значи дерби не е дерби според изгледот на табелата, но поем мислење дека можеби Турнов ги рачуна овие бодови сигурно, но ќе треба добро да се намачи за да дојде до оваа победа. Они се втори на табелата, се борат значи за шампионска титула, ние се бориме за обстанок, кај што тоа е само според табелата, но верувате дека нема да биде исто и на теренот. Од Бажилиски се очекуваат голови. Па тоа е моја работа, значи да постигнувам голови, се надевам дека ќе го оправдам тоа што се очекува. Фала. Ништо, фала и на вас.